Кочанци најмногу страдаат од интерни болести. Кардиоваскуларните проблеми сѐ уште се на врвот на листата болести од кои страдаат граѓаните, покажуваат анализите на Општа болница. Преку „Мој термин“, најмногу пациенти се упатени кон интерна медицина, пошто следува ортопедија, офталмологија, неврологија и психијатрија. Измените во закажување преку „Мој термин“ се добредојдени за пациентите, вели директорот на болницата Дејан Апостоловски и истакнува дека овие измени болницата веќе започна да ги спроведува. Станува збор за измени во кои матичните лекари за хроничните пациенти ќе издаваат упат еднаш годишно и со тој ќе можат да ги реализираат сите неопходни контроли. Измените треба да го намалат значително бројот на непотребно креирани термини за преглед и контрола. Истовремено, пациентите повеќе нема да имаат потреба да одат кај нивниот матичен лекар за да го донесат заверениот упат кој е креиран при итен преглед во специјалистичката установа. Тоа значи дека пациентите нема да има потреба да одат кај матичниот лекар за ретроградно издавање на упат кој е искористен во итни случаи. Ова се двете најнови измени на услугата „Мој термин“, што Министерството за здравство ги направи на барање на граѓаните, кои најчесто во праксата се среќавале со овие проблеми. Олеснување е што контролните прегледи веќе ќе ги закажува специјалистот или субспецијалистот, кај кого се врши прегледот, односно упатот кој е издаден од матичниот лекар при првиот преглед ќе продолжи да важи до завршувањето на лекувањето, но најмногу една година. На хронично болните пациенти автоматски при првата посета кај специјалист ќе им се обезбеди нов термин за контрола.